Карневалџиите го вратија клучот од градот на градоначалникот Костадин Костадинов. Со овој символичен чин и со прославата на празникот Тримери заврши програмата на годинешниот Струмички карневал 2022. Од Организациониот одбор велат дека се задоволни од осумдневните активности и од реализацијата на планираните активности. Во името на сите карневалисти можам да бидам, сме среќни и презадоволни што во вакви сложени услови, што во вакво лошо време успеавме Струмичкиот карневал да блесне повторно во својот сјај и се надеваме дека вие, како градоначалник кој ни ја предадовте власта, и Советот на општина Струмица, кој ни даде целосна поддршка, овој наш отчет ќе го оцените како позитивен. Градоначалникот Костадин Костадинов рече дека особена е честа да биде сведок на негувањето на традицијата поврзана со тримерските обележја. Ако вообичаено градоначалникот секаде присуствува со веќе подготвени текстови, овој настан или ова завршување на карневалските свечености решивме да не го правиме со пишан текст. При самата одлука на првиот состанок со Организациониот одбор на Струмичкиот карневал, знаевме дека ова ќе биде многу тешко. Бев сосема свесен за сите можни кризи во кои се наоѓаме како држава, како град и сите предизвици со кои што јас, заедно со Советот на општина Струмица и со целата општинска администрација се соочуваме. Имаме енергетска криза, имаме здравствена криза. Првиот ден, на првиот состанок во Венеција и пукна и војната во Украина, за жал, но не се поколебавме од тоа да се организира Струмичкиот карневал после две години приморан, би рекол, пауза. Зошто? Затоа што не смееме да предизвикаме чувство на отуѓена припадност овде во Струмица. Затоа што не смеат Струмичани да заборават кои се, што се и кои им се корените. Тримери или тримир по своето првобитно значење е форма на еден мошне стар христијански обичај, кој што води потекло од почетокот на христијанската вера. Самото име потекнува од грчките зборови трис мерес, во превод три дена, и со значење тридневен пост. Најчесто овие пости ги постеле верните армасани девојки и девојки пред мажење или немажените девојки. Обично по повеќе девојки се собирале да постат заедно во куќата на армасаната.